почитувани граѓани на општина Прилеп, почитувани горди Македонци. Во неделата на 30 септември победивте вие. Ниедна партија не е помудра, поорганизирана, похрабра, посамоуверена и национално поосознаена од народот, од народот македонски. Тие што денес се со наведната глава, некои ги нарекуваа поддржувачи на квислинзите, современите фашисти, ве уценуваа, ви се закануваа повеќе од една година. Дел од вас потклекнаа, уплашени за работно место, за бизнисот, за функцијата. Дел поверуваа дека кукавичкиот договор е добар. Но, почитувани сограѓани, бидете убедени, сите тие ќе одговараат. До еден, сите од нив. Кој за телефонски закани и уцени, кој за злоупотреба на службени средства, кој за лична закана на работно место, снимките, аудио, видео, сликите и снимки од членови на управни одбори, директори на јавни претпријатија, училишта, здравствени установи, ќе им тежат цел живот. Правдата ќе ги стигне. За жал, актуелната власт во изминатиов период успеа како никогаш досега да го подели македонскиот народ. За жал, на 30 септември доживеавме крајно недемократски ден, преполн со насилство. Она што сакам да го порачам до сите политичари од Прилеп е ваков ден повеќе да не ни се повтори. На 30 септември 2018 година победи Македонија.